како се ближи крајот на годината, се сумират резултати во определени области. Еве, денеска на предлог на председател на Сојузот за спортови, пријем имаме со една од најуспешните спортски организации, тоа е ВМО, велосипедскиот клуб, кој со гои наназад има забележителни резултати. Чест ми е задоволство да овие млади луѓе, ентузијасти пред се, заљубници во спортот, да ги примам и да покажеме дека вложувањето во индивидуалниот спорт дават многу брзи резултати и успеси. Со една скромна подршка од Сојузот на спортовите, бидејќи мора да истакнам дека Сојузот на спортовите располага со еден релативно низок финансиски капацитет, за да може да ги опатиме голем број на спортски активности во нашата општина, како аналогија на самата профилација или фискалната моќ на општината. И жал ми е што овакви видни резултати, овакви ентузијасти, луѓе кои дадат голем допринос за профилирање на спортот во Куманово, не можеме по-екстензивно финансиски да ги пратиме. Меѓутоа, еве, овие резултати ме чинат многу среќен и задоволен да размислувам дека во наредниот период индивидуалниот спорт треба да биде носечка точка во нашата една програма во однос на давање можност на такви талентирани спортисти за еден напредок. Тука е председателот, секретарот на Сојузот, кој заедно работиме на новата програма и на некој начин да отвориме пошироко врата за можност за финансирање не само на велосипедскиот спорт, но на сите индивидуални атлетиката, пливањето во идниот период. Значи, онова што на некој начин се групните спортови кои имат малку поголема популарност, меѓутоа тоа е на работа на многу подолги стази, поголеми услови, поскапи инвестиции. Мислам дека во некој начин ова ќе ни биде можеби добра поука за онова како треба во даден период да ја организираме нашата спортска активност. Ја користам ова прилика на овој прием на најуспешниот спортски клуб оваа година по она што го гледаме, да истакнам дека ова година во мај месец ќе бидеме домаќини на Олимпијадата на гимназиски, на школската олимпијада на средно училиште, значи гимназијада за Република Македонија, која е едно масовно надпреварување на 5 мај. Тука се надеваме дека и пливачкиот спорт ќе влезе како пробни спортови експериментални во тоа надпреварување. Значи имаме едни од подобри услови во Република Македонија за организирање на овакви масовни надпреварувања. Значи, Сојузот на спортовите, Агенцијата, односно Фондацијата за спорт и култура и секторот за спорт и култура при локалната администрација чинат максимални напори да направиме реална дистрибуција на средства и да ги потикнуваме сите овие спортови. Знам дека чувството на спортските организации не е адекватно на ова што го кажувам, бидејќи секогаш се потребни повеќе средства, повеќе реквизити, конкретно за велосипеди, ремонти, поддршка на логистичка на сите надпреварувања. Меѓутоа, истакнам и во претходниот дел дека фискалната моќ на самата асоцијација Сојузот на спортовите во Куманово не е на заменно ниво, бидејќи многу пати истакнувам дека и фискалната децентрализација, капацитетот финансиски на општината не е така во добра кондиција од позитивните закони кои се донесени и кои не ни дозволуваат креирање на вакви програми. Се надевам во наредниот период и да подобри времења, спортот ќе биде една од главните наши определби во оној дел каде треба да дадеме и една друга форма на локалната самоуправа во однос на поддршка на овие спортови. Благодарам од име на граѓаните за она што го правите за град Куманово и мислам дека во наредниот период ќе биде малку повеќе присутни во вашите агенди